Над 10.000 овци досега угинаа во Македонија од болеста овчи сипаници. Поради оваа алармантна ситуација, одгледувачите на овци од југозападниот дел на Македонија денеска остварија средби во Прилеп со претставници на Агенцијата за храна и ветеринарство и Платежната агенција, бидејќи болеста засега ја има најмногу во источниот дел на државата. Сточарите побараа да не се вакцинираат овците во југозападниот дел, каде досега нема ниту еден случај на оваа болест. Се плашеле вакцинацијата да не има влијание врз извозот на јагнето и месото. Бараат да има исто така и забрана за движење на овците од источна во западна Македонија. Да изолација да бидат стадата, да нема камиони да јагнина товара од болните стада и да овде кај нас. Значи, ќе ни донеса болеста. Ние сакаме да превзема АХВ, МВР некој да превзема, да нема претерување на овци, на јагнина, на стада, ветеринарите сега зема крв и тие може да ни донесат. Мешање, значи, не треба да се движи стока од едно во друго стадо никако. Опрема која се работела во една фарма, треба добро да се дезинфицира, среди за да се употреби во друга фарма. Сите соседни држави, колку што има информации, целосно не ја имаат применето вакцината. Има причина за тоа некоја ли? Причина најверојатно, по наше знаење, мислиме дека е да не настани проблем околу конзумирањето со производите од овците, али. Сточарите побараа од државата исто така и навремено и реално обештетување на сите сточари на кои што им угинале овците, бидејќи тоа им било единствената егзистенција. Поголем акцент на тоа да обрни внимание околу исплатата на овците, да биди навремена и да биди реална исплатата околу угинатите овци, затоа што тие семејства се занимаваа исклучиво со овчарство, сега остануваат веќе без егзистенција. Вакцинација или изолација на стадата и регионите, која мерка ќе ја донесе државата, останува да се види во периодот кој следува.